Претстојниот натпревар на фудбалскиот клуб Осогово со Штипска Брегалница е од голема важност, пред се заради бодовите, но и заради средбата со стариот ривал. Затоа ги повикуваме гледачите да дојдат на стадионот Никола Мантов и да ни ја дадат поддршката, беше речено на пресконференцијата, на која шефот на стручниот штаб Крсте Крстев зборуваше за подготвеноста на екипата. За натпреварот во сабота кој што ќе се игра со Брегалница од Штип, немаме посебни подготовки, бидејќи ние генерално подготовки направивме месец и пол пред првенството и екипата на фудбалскиот клуб Осогово мислам дека е подготвена за сите предизвици, без разлика на името на противникот, без разлика на теренот. Тоа го покажавме и во првите два натпревари од почетокот на првенството. Ние на секој натпревар ќе го даваме својот максимум, а во зависност и од противникот ќе бележиме резултати. Се работи во сабота за еден исклучително квалитетен противник, без разлика на неговите амбиции што се влез во Прва лига, ние самите си имаме свои амбиции, а тие се јасни: опстанок, и немаме друг избор освен победа. Сигурно дека не само физички, ќе пробаме и тактички да се надигруваме и технички со противникот, доколку ни дозволат временските услови, и се надеваме на спортска среќа, на позитивен резултат. Билтенот здравствен во екипата е добар, освен Андреј Коцевски кој има ситна повреда, но се надеваме дека до пред почетокот на натпреварот и тој ќе е 100% фит, каде што комплетни, мислам дека можеме не само да бидеме спаринг партнер на Брегалница од Штип, туку да се надигруваме со неа, како што реков, и да дојдеме до посакуваната цел, а тоа е победа или освоени три бода. Од име на фудбалерите на Осогово за претстојниот натпревар зборуваше и правотимецот на жолтосините Стефан Цветанов. Оваа прилика ја користам да искажам голема благодарност до управниот одбор, кој што навистина ни овозможи одлични услови за тренинг, за подготовки. Исто така ни обезбедија одлична опрема, значи се е најдобро. И позади нас е еден успешно одработен подготвителен период. Еве, веќе сме на почеток на сезоната со одиграни два натпревари, од кои што од можни шест бодови освоивме, за жал, само три. Велам за жал, бидејќи ние како Осогово одиме на победа на секој натпревар, но што е тука е, со кренати глави продолжуваме напред. Нашата цел е јасна за оваа сезона, тоа е опстанок во Втората лига и убеден сум во тоа дека и ќе го оствариме. На пресконференцијата беше представена и новата веб страница на фудбалскиот клуб Осогово. Чест и задоволство ни е официјално да ја представиме новата клубска страна за прв пат во долгогодишната историја на клубот. На fkosovo.com ќе може од прва рака да бидете во тек со сите случувања во клубот, да се информирате за сите резултати и други новости. Следејќи ги модерните текови што глобализацијата ги носи, особен акцент е ставен и ќе продолжиме со уште посилно темпо и на социјалните медиуми. Во изминатиот краток период, за времето од кога овој управен одбор е на чело на клубот, поставена е една норма која само може да ветиме дека ќе се надградува кога станува збор информирањето за и околу клубот. Натпреварот со Брегалница, Осогово го игра в сабота од 14 часот на стадионот Никола Мантов.